Дечки, се вратив. Нешто денес гласот не ми е добар, ама сакам да снимам. Не знам баш дали е ова добар момент за да кажам дека гласот ме боли. Денес цел ден викав дека, пуштив музика, лајв како саде. И со мојот братовчед викавме, и сега малце гласот ми е креки, ама ќе си експознам денес, сакав да ви кажам фала за 37 сабскрајберс, стварно, да ви се заблагодарам што ме донесовте до тука и фала ви многу. И ајде да се вратиме во видеото. Значи, ја ќе се експознам како ја правам мојата коса и све така. Значи, ја ја правам мојата коса со овој спреј и го користам, само вака се прскам, ми мириса убаво и плюс полесно ми се чешло дека мене, ја имам виткана коса. И после си ставам ко едно масло и вака правам. Така. И повиткана ми е. И за шишките, дечки, само си спрскам еднаш од ова, вака буп, и го чешлам вака буп. Па после вака го правам. Или понекогаш вака ќе го направам. Вака или вака. И второ нешто што ме прашувате, што највеќе праќам емоџис. Значи, ја многу го сакам тоа емоџито. Ја нормално праќам на моите другарки ко фани, така, ахаха, и вака тука ти течат од смеење, дека ние секој ден се смееме и затоа. И да, most likely. Океј, уште едно прашање имаме. И да. И после ќе правам ново видео како јас пеам и тоа ќе го праќаме. Океј, значи, јас, сите ме прашуваат кој ти е омилено јадење или така нешто, како се облекуваш. Дечки, ја вака, овие ми се моите нови пиџамас. И многу ги сакам, од тетка ми ми се со зајаче. Може би овие ќе си ги земам за во Скопје, дека ја не сум во Скопје во моментов. Ја сум кај баба ми. И знам да, чудно е малце. И да, дечки, тоа ми е мојот фит. Чао!